20-годишен штипјанец е лишен од слобода и е во притвор откако полицијата го осомничи дека е сторител на 13 кривични дела, од кои дури девет тешки кражби. Во последниве два месеци, оперирајќи на подрачјето на општината, и причинил штета на граѓаните од околу 11.000 евра. Ги извршил горе наведените кривични дела, и тоа со употреба на сила и погоден алат, насилно со отварање на вратите влегувал од куќи, подруми, гаражи и дуќани, од каде одзел разновидни предмети, како електрични алати, бакарни предмети, кабли, музички уреди, пари, ќебиња, лаптоп компјутер, стекнувајќи се со противправна имотна корист од 659.500 денари. Л.А. е сторител и на кражбата на златниците и парите од куќата на улицата Сутјеска и со небило досие во полицијата. Сега за работи и 30-дневен притвор, а претходно, како бил приведен во полицијата, предизвикал и инцидент. Од просторијата за задржување, кога се јавил во дежурната служба и пријавил дека поради потреба од наркотични средства ќе го скрши стаклото на прозорецот, а кога почнал, интервенирале дежурните полицајци. Лицето е познато на службата како повратник и наркозависник и против истиот досега се поднесувани поголем број на кривични пријави. Од страна на судија на претходна постапка изречена му е мерка притвор во траење од 30 дена. Инаку, СВР Штип покрај овие расветли уште 23 кривични дела, од кои 17 тешки кражби, три измами, едно одземање на патничко моторно возило и уште две кражби, извршени во последниве три месеци на подрачјето на полициската станица, за кои изготви 14 кривични пријави против 15 осомничени лица, од кои двајца малолетници.